Статистиката покажува дека и денеска илјадници SMS пораки преку телефони или интернет ќе бидат испратени како честитки за најголемиот христијански празник. Честитањето на празниците е форма на почит кон некого и тоа во основа го прави порадосно празнувањето. Но колку од тие пораки кои што денеска ќе ги добиете или ќе ги испратите, ја имаат суштината на искреност? Колку мина од оние кои што денеска ќе разменат честитки, утре ќе седнат на заедничко кафе? Како формата да стане реална почит кон различните? Велат, на празник ќе ги слушнете и ќе ги прочитате едни од најубавите зборови. Многу желби за подобро утре, пораки за разбирање, честитки за среќа и се така поред. Нив ги споделуваат и пријатели, и познаници, и политичари, јавни личности. Што приватни, што со развојот на социјалните медиуми се почесто јавни. Општи пораки за сите. Си размислувам, каков ќе беше светот ако секој ден беше некој празник. Но оваа моја потрага е по суштината, по искреноста во честитањето за празниците. Токму затоа сакав да видам како тоа изгледа кај луѓето кои наместо форма имаат изградено традиција на меѓусебна почит. Како си комшија, добре дојде. Добре најдојде се Зубо, нека е. Фала и вие да се здрави. Среќа Зубо. Фала, среќа да имате, повелете, седнете. За овие мои соговорници, празниците се нешто сосема поинакво од рутинската размена на лајкови од социјалните мрежи или препраќање на пораки зачувани од претходниот празник. Секојдневно, речено, се гледаме за било каква потреба, кога и да имам потреба од него, го повикувам, го барам. Знам дека секојаш е одговорен, исполнителен. Неговото дружење не само со мене, туку и со сите комши и роднини во близината, секојаш го викаат како брат, како најдобар пријател. Тат ми дошол 55-та година. Јас сум 6-та година роден одека. И рачне од 6-та година, некна на 1 април напуни 57 години. И мислам за одека, за Кадино, да не зборам по другите села, сите што ме знаат и што ги знаам, и со сите живеам најдобро и најдобро. Разбирате? Најдобро живеам. Со никога неам скарано. Со никога. Кој ме ќе ме викне, ќе го помогнам. Ми помагат, им помагам. Како семејство се така многу хомогенизирани со соседите, без разлика на различна вероисповест, возраст, функција, статус. За нив никош не постоело нешто што можело да го наруши односот, пријателскиот однос со луѓето. Никој до сега да ми рече Џемо вака ли, Џемо. Значи, многу ми е скромно животот шрма ова. Нешто ако ми треба, ако сум на зорт нешто, ја ќе зем тука. За мене е поголема радост да дојде комшијата Џемо да ми честита радост, отколку 10 што секојдневно се гледаме. Затоа што е он малку оскуден, да речем, и јас сум должна тоа да му го надополнам, барем на тој ден, да го споделам со него. Дали е Свети Јоан, дали е Свети Илија, дали е Велик ден, дали се иде во црква? Ја идам. Без разлика што сум онака. Затоа никој не ми рекол зошто сум легол ја у црква. Тоа никој не ми го рекол до сега
и ме поштојат сите. Кога имаат нешто за црква, за Свети Јован, јас сум првиот таму што им помагам, дали дрва ќе им сечам, дали со мотор ова, им помагам. Токму ова е она за кое сакам да зборувам. Празниците се оние денови во кои радоста треба да се сподели со пријателите. Символично е великденското црвено јајце, што символизира, нели, Великден што го символизира крвта, раснувањето и ред други символики. И тогаш ни е посебно мерак на сите дечиња да им дадеме. И по улиците, и по комшиите, пријателите. Пече се ајме подна јаќе, бајсина баш Христос се родил. Христос воскреснал, на вистина воскреснал и така. Што друго? Ја мислам дека и секој човек со мене искрено постапува, така го чувствувам, оти нема личен интерес од мене што би ласкал, што би бил лицемерен, за да нешто ми... Затоа што јас сум си доволно исполнета со таа светлина. Не сакам, мислам, тоа се чувства кога човек искрено од пријателите и од роднините прима честитки. Дури ако нема таква сила, таква јачина тоа да го покаже, јас ќе го потикнам, ајде дојди денеска е празникот да е. Така да го допре тој топол бран. Господ еден е за сите да ни даде мир и ви рекол преска љубов у народ, да бидеме сите сложни, тоа што имаме слага, да ги поштуваме твојот празник Великден. Ја, например, Бајрам дали ќе го имам, ќе го славам. Ако немам, ќе дојдам Калинке, дајде 1 кило зетин, дајде 1 кило шекер, да направам една баклава или да направам една торта, така? Ето, више сме заедно. Сите слага. Еве ти, најдобро, најубаво. Оваа позитивна приказна ќе остане дел од албумот на заеднички вредности од истата страна. Но тоа ме води кон една друга дилема. Сите ние имаме пријатели кои се верски различни од нас. Но колкумина од нив сме ги поканили на нашиот празник, или колкумина од нашите пријатели не поканили на нивниот празник. Велат, за таквите дружби е потребна изградена доверба. Но пред ова сакав да видам колку луѓето практикуваат да честитаат празници на некој кој е верски различен од себе. И секако, од кои причини го прават тоа. Ако не се искрени пријателите, честитки се искрени шо? Затоа што треба да живееме заедно, да сме еднакви, да сме сплотени. И на нив е празник, и на нас е празник. Зашто да не им честитаме? Што со тоа ќе изгубиме? Ништо. Затоа што ја почитуваме нивната религија и нивните верувања. Затоа што ги почитувам, затоа што сметам дека треба да ги славам со нив празниците кои тие ги слават, затоа што тоа е нешто човечко, што не спојува. Зашто сите сме луѓе. Нели? На некој начин сите сме луѓе, сите треба да живиме, ама времето дојде никој со никој да не се видиме. И домашните нечат, а па не па другите. Така дојде времето некако никако. Ги поштувам религиите такви какви што се, сепак ми се тие другари. Да, затоа што се дружам со сите, без разлика од која вера се. Ги почитувам. Самиот јас имам многу такви другари кои се многу поштуваме и затоа би им честитал. Тој ми е другар турчин, се дружиме веќе скоро 4-5 години, немаме никакви проблеми. А и со албанци се не дека се дружам, али се познавам многу и значи се поштуваме едноставно. Јас мислам како другаров дека многу имам другари, како например тој македонец, имам и албанци, имам многу босанци другари дека би им честитал дека и тие си имаат своја вера, си слават своји празници, како тие што ми честитат мене и јас нив, многу нормално. Секој си има право на своја верска определба да верува во тоа што мисли дека треба да верува, во тоа што верувале неговите, сепак традиција си имаме. Така, празник им е. Како и што очекував, овие одговори ме водат кон заклучокот дека луѓето многу повеќе се приврзани кон формата отколку кон суштината. Велат, тоа е така затоа што недостасуваат иницијативи кои ќе градат слики на искрени пријателства. За одговор на ова прашање ми беше потребна социолошка анализа. Клучниот проблем е што религиските заедници, особено христијанството и исламот, во принцип се затворени религиски заедници
Че религиски заедници кои што се општествено интегрирани, они ги интегрираат луѓето кои што се припадници на таа религија. Значи им помагаат, се дружат меѓу себе, го прават оној чин на алтруизам внатре во рамките на религијата и да речеме една од основните и зекатот кога го прават во исламот, па и кај нас кога се дарува на сиромашните, се дарува условно под наводници на своите, значи на припадниците на дотичната религиска група. Втора работа што се етнички затворени, значи вие имате ситуација да етничкиот идентитет ви се преклопува со религискиот идентитет. Секој македонец во принцип е припадник на православие, а секој припадник на албанска етничка група ви е припадник на ислам. И заради тоа чествувањето на оној другиот кој што го слави религискиот празник има значење, но повеќе е од формален тип. Такво чествување на едни со други го имате најмногу кај македонците муслимани. Че во оној регион на Горна река, Долна река, каде што имате една етничка група, македонци, а припадници на две религии, значи и на ислам и на православие, таму имате суштинство. Чествување на двата празника, значи припадниците на ислам одат, и тоа неформално, него одат во голема група, значи сите членови од селото, например од Ростуше, одат и го честитаат празникот Великден, Божи, Кирил, па и другите поголеми христијански празници и спротивно. Значи, кога имате Фитер Бајрам, Рамазан Бајрам, припадниците на православната етничка македонска група го чествува заедно со другите празници. Со професорот Матовски зборував и за потребата од иницијативи за да празниците ја добијат улогата која треба да ја имаат, да градат блискости и заедништво меѓу луѓето. Може би иницијална каписла треба да дадат големите религиски заедници. Кога се прави ручек на Великден и кога се вика политичка елита на ручек на Великден, би можело да се викнат и представници на други религиски заедници. Тоа не се прави. Тоа го прави, да речеме, само председателот кога вика одредени представници на други религиски заедници. Тоа, за жал, не се прави. Значи, една од суштинските елементи, знаете, религиските заедници даваат идеја како тоа да се направи. Кога македонскиот поглавар би викнал на Великден, после литургија представници на други религиски организации и обратно, кога се слави Рамазан Бајрам, да се викнат представници на други религиски заедници, а не само политичката елита, во тој случај веројатно тоа би бил сигнал кон останатите верници да го прават тоа. Меѓутоа, тоа за жал сега за сега не се прави. Кога зборуваме за ова прашање, своја улога нормално треба да ја има и комисијата за односи со верски заедници и религиозни групи. Она треба да действува, она треба да делува. Она можеби треба да организира празници, она треба да инициира едно вакво заедничко чествување, кое што е едно мало парче во мозаикот, кое што ќе ја направи по имплементирачка таа религиска толеранција за која што ние зборуваме и можеби ќе направи чекор напред. Од некаква религиска толеранција можеби да поминеме на она што се вика екуменизам или она што ние социолозите многу долго зборуваме, тој неоекуменизам, помирување на исламот со христијанството. Сакав да дознам колку во овие процеси се важни видливите, јавните средби на представниците од верските заедници. Времето на глобализација е такво, ако се затворите внатре, вие не можете едноставно да екзистирате, едноставно ќе пропаднете, ќе влезете во некаква дупка која што ве влече назад, како што тоа, например, се прави во една Грција, Србија, па да не кажам и во некои други земји. Македонија треба повеќе да се отвори, религиските заедници да се отворат, за да не пропаднат во она што се вика назадувачки елементи. Се надевам дека ќе го направат тоа, дека ќе поттикнат чествување заедничко со своји примери, нели, во одредени големи религиски празници, на начин на кој што ќе поканат, ако не друго, барем гости од другата религиска заедница. Тоа е една работа. Втора работа, сето тоа треба да биде и во координација со владата на Република Македонија, со незиното тело, нели, комисија за односи со верски заедници и религиски групи, за кој што ја одамна зборувам дека тоа треба всушност да биде Министерство за вера. Кога станува збор за иницијативите за поттикнување на онаа меѓусебна комуникација на верските институции, честопати во Македонија е потребна дополнителна надворешна мотивација. Едно такво тело, кое ја има улогата на медијатор, е Комисијата за односи со верските заедници.
Да, како Комисија за односи со верските заедници, ние сме особено и надлежни, но и одговорни за меѓуконфесионалните односи во нашата држава. Јас ги анализирам во овој период навистина сите досегашни и сите пракси кои што во иднина ќе бидат да ги темелиме врз досегашните искуства. Во овој период јас можам веќе да ви потврдам дека сме на прак да воспоставиме една нова добра пракса. Имено имам навистина полно срце со радост да ви соопштам дека и двата поглавари се на иста линија, дека треба да направиме еден плюс исчекор во позитивна насока. Идејата на директорот, кај кога препознав мотив за градење на едно повисоко ниво на комуникација меѓу верските заедници е токму она по кое јас трагам. Видливост на тие контакти меѓу представниците на верските заедници. Пред се мислам дека во перцепциите на јавноста има отсуство на една таква слика, дека има интеракција помеѓу верските заедници во нашата држава, особено дека се работи за некоја конструктивна, искрена и темелна суштинска почит едни према други за време на големите празници, но и воопшто во секојдневниот живот. Но сепак постојат такви примери насекаде низ државата. Тие не се видливи за жал за јавноста, но една друга работа би го скренал вниманието кон тоа дека постои една сеприсутна тенденција во нашата држава, а тоа е граѓаните припадници на одредена верска заедница или вероисповед да го честитаат празникот на различниот верски од себе, но и тоа е присутно и кај оние кои што се атеисти, ги честитаат во главном големите празници на оние кои што ги практикуваат, со тоа прават чест и почит кон верувањето, кон културата, кон личниот интегритет на оној кој што тоа го практикува. И тоа е добро. И во јавноста некој ќе каже дека се работи за честитки, за давање почит и чест, кои што не се во целост искрени. Во налетот на современото општество со социјалните мрежи, можеби тоа ни е сервирано како на јавно мислење, една голема јавна публика, но јас би рекол дека дури и тие честитки кои што кај тој дел од населението кои што не се можеби сосема искрени, се добри, затоа што се чекор напред од омразата, од ширењето на лоша мисла, посебно за значајните датуми за другиот, па се прави еден чекор барем формално да се честита, но ме радува што, и тоа би го нагласил, дека е присутна една тенденција на вистински и искрен однос кон различните од себе и честитање на значајните датуми. И беше важно и како тој гледа на меѓуверската комуникација во општеството. Верската комуникација би оценил како надежна и спремна за едно ново решително поглави. И сега е време токму за оние слики кои зборуваат за суштината. Мојот предизвик да зборуваат на оваа тема го прифатија скопскиот муфтија Ќани Исмаили и отец Жарко Ѓоргиевски. Кога последен пат сте честитале празник на некој кој што е верски различен од вас? Па кога последен пат кога им било празник. Значи најчесто се тие честитања преку социјалните мрежи, пораки, меѓутоа лично тешко и се среќаваме во денешно време, а и тие што ги среќаваме тоа се претежно површни познанства, па и такви површни и честитки, меѓутоа тоа не е причина нели да се продлабочат и честитките, и желбите, и дружењата, и лично, а и преку медиумите кои ги имаме. Бидејќи живееме во едно мултиконфесионално општество, со некого соработуваме, со некого и заедно живееме во исто мало, па или во иста општина и така натаму, бидејќи имаме доста пријатели што не се од христијанската вероисповед, така што нас често ни се случува, па викам често ни се случува да се видиме, да разговараме за различни традиции во празниците, значи секоја религија има свој обичај во празнувањето. Така што јас лично, како што кажува и отецот, ние во празникот што помина за Божиш, ние честитавме на другарите, на блиските, значи тоа ни се случува редовно и сме горди на тоа дека знаеме да соживееме, знаеме заедно да се радуваме, па и кога има нешто лоши работи заедно и да го, значи, да разговараме како да ги поминеме тие лоши моменти во животот. Сте биле ли поканети да присуствувате на верски празник представник од друга верска заедница и дали вие сте поканувале некои на вашите празници? Да. И лично како индивидуа, па и како институција сме биле поканети и сме учествувале.
а и редовно значи ги повикуваме во нашите така наречени традиционални бајрамски баклави. Така што ние меѓусебно се мислам се одиме на празници, иако што тоа повеќе ми изгледа мене како на формално. Мислам дека тоа треба да се влезе повеќе на духовно, да се чувствува тој повик и да се разговара, да се доживее тоа празнување. Сум бил поканет на бајрамски чествувања и лично и како Македонска православна црква. Како што кажа соговорникот, треба да излеземе од формата. Значи, треба тие средби, треба тие празнувања да бидат искористени за подлабока соработка. Например, што значи тоа? Што значи тоа? Значи дека луѓето што живеат без разлика која вера се конкретно, дали се христијани, дали се муслимани, еве конкретно ние сме представници од две различни вери, истите проблеми не мачат. Значи, истите радости, истите таги, истите проблеми од секојдневието, а ние сме пак тука да им помогнеме. Ако не ги решаваме, меѓутоа да помогнеме да дојдат луѓето до некакво решение. И тука е таа спона што нас би требало да не сближи. Значи, оние формалните празнувања, тие се сепак формални, не празнувања, туку честитки и се добар почеток во секој случај. Меѓутоа, да се спуштиме малце на конкретните проблеми. Значи, на социјалните, на општествените, буквално на секојдневието. Бев прилично изненаден од нивниот реален пристап и доза на самокритичност, особено за тоа дека од форма треба да се работи на конкретни дела. Сите работи почнуваат од меѓусебното разбирање, значи и меѓусебното запознавање. Иако што ние живееме во едно мултинационално и конфесионално општество, ја мислам дека многу малци се знае меѓу себе. Значи, муслиманите многу малци ги знаат христијаните, кажувам како вера, па и христијаните многу малци ги познаваат муслиманите. Повеќе со предрасуди, што тоа што слушам во телевизија, што читаме пример по социјални мрежи и така натаму. И возвишениот Аллах во Куран кажува дека јас сум створил различни. Значи, Господ не створил нас различни. Не е тоа по наша волја. Али во цитатот, значи, децидно е за да се запознаете меѓу себе. Значи, од тука почнува све. Јас кога ќе ве запознавам вас, кога ќе видам дека и вие во суштина вашата вера имате љубов, ја имате љубов, така уште имаме ние. Значи, ние треба да се сакаме како човечки суштества. Кога ќе почнеме тоа да го градиме, полека ќе се подигне, значи ќе се тргне тоа формалноста и ние ќе се гледаме како луѓе, а нема да се гледаме како различни. Ти и јас, но ќе се гледаме како ние, сите сме синови на Адам и на Ева. Мислам дека тука некаде треба да се почне од разбирањето. Па после меѓусебните посети. Значи, да одиш на гости, не само за празници, па да дојдат на гости. Кога ќе видиш дека тој у суштина има некој обичај што се различи од тебе, али тој сепак е човек како ти, сепак во себе, во својата душа, постои тоа милоста, кроткоста, постои таа љубов и така натаму. Мислам, треба да се почне од некаде, да се почне да читаме за едни, за другите, за историите, за религиите, да се посетуваме, за да дојдеме после поблиско до окото, поблиско до срцето, кој што викаме ние. Додека правам ова емисија, овој серијал на емисии, многу често имав позитивни коментари од луѓе кои ќе видат на улица свештеник и оџа или представници на една и друга верска заедница како комуницираат, разговараат, чедат, во принцип некако добиваат перцепција на изненадување. Сега да ме прашам, дали мислите дека таквите јавни средби, јавни прошетки низ градот на представници на различни верски заедници може да влијае на градење на меѓусебниот дух на толеранција во општеството? Епа, вие сега спомнавте дух на толеранција. Значи, или на почит. Ние имаме тука терминолошки проблем. Значи, едно е соживот, а друго е толеранција. Значи, толеранција значи да толерираш некого, да го трпиш. Значи, ние не треба да се доведеме во состојба да живееме едни покрај други и да се трпиме. Затоа што тој живее покрај мене и јас го трпам, бидејќи е само за тоа, бидејќи е поразличен од мене, или пак тој ме трпи мене, бидејќи живеам покрај него. Туку овие прошетки и овие средби и дружења, заеднички било какви активности,
честитање празници за почеток, нели нагласивме дека тоа се уште во фаза на форма. Тука треба да се измени, значи, сваќањето. Дали ние сакаме да градиме толеранција и се уште да го градиме во вистој зидот на толеранцијата, или едноставно сакаме да живееме не едни покрај други, туку едни со други. Значи да соработуваме во било кое поле кое што не зближува. Односно, верувам и знам дека постојат многу, премногу полиња што не зближуваат, отколку оние што не разделуваат. Да бидеме реални, влијанието и на самите свештеници, без разлики муслимански или христијански, е големо кон верниците. И те кога гледаат дека свој свештеник или па ожа има добра соработка со колегата од другата верска заедница, и без да се каже ниту еден збор, значи луѓето ќе го гледаат со една позитивна, позитивно ќе го гледаат таа работа. И јас приметувам дека и во социјалните мрежи, ако еден лајк добиваш од еден христијанин или па од другата страна, веќе луѓето почнуваат, значи тие бариери веќе да ги кршат. Ако ние не само за празници, во заеднички, семинари, во заеднички трибини, во заеднички конференции, ако се сретнуваме, седиме заедно како што сега стоиме заедно и кажуваме дека ние треба да имаме соживот и дека ние сме исти, за исто нешто се бориме од различни страни, мислам дека има големо влијание. Но пак ќе повторам да не биде само формални, а за да не биде формално, некои работи треба да излезат од срцето, за да одат до срцето. Да, искреноста е клучна на патот за градење доверба. Мило ми беше. Секој добро. Да се видиме пак, да. Пораките и честитките кои што денеска ќе ги испратите, ќе останат како трага на една почит. Но суштината е и утре, кога не е нечиј празник, да споделите искрена комуникација. Така се стои на истата страна. Ве поздравувам, се гледаме следната недела.